До крајот на мај ќе започне со производство новата фабрика на германскиот инвеститор Technical Textile во технолошко-индустриската развојна зона Штип. Денеска и официјално беше потпишан договорот за реализација на инвестицијата од страна на директорот на Дирекцијата за технолошко-индустриски развојни зони Виктор Мизо и сопственикот на компанијата Јенс Вендланд. It was so, the plan was this investment to do in Abu Dhabi. Планиравме првично инвестицијата да биде во Абу Даби, меѓутоа кога ги видовме условите тука во Македонија, го сменивме мислењето затоа што работите тука се одвиваат многу брзо, додека во Абу Даби за одредени активности ни беа потребни 2 години, тука во Македонија од првиот состанок до сега е потребна една година, што е многу добро време. Фабриката ќе вработи вкупно околу 1000 луѓе. Првите 50 вработени веќе се испратени на обука во Словачка. Се работи за инвестиција од над 10 милиони евра, каде што на површина од околу 13.000 квадратни метри ќе се произведува производ кој во моментов компанијата го произведува во Словачка, но има своји операции и во Кина и во Обединетите Арапски Емирати. Technical Textile во Штип ќе произведува фиберглас за потребите на индустријата, а како што најави сопственикот Венланд, доколку сѐ оди според очекувањата, има можност за една година да биде отворено ново производство за алуминиум и ПВЦ.